Благодарам на присуството и интересот кој го пројавувате. Сакам да информирам дека имавме одлична и конструктивна средба со представниците на Стопанската комора од Битола, регионалната единица. Нивна, она што го кажа, и во предизборието, настојуваме да го спроведиме и на дело. Значи, ова е веќе може би втора средба, не може би втора средба. Пред некој ден, видел кога ја организиравме оваа средба, беа представници на Стопанската комора, не информираја за начинот на кој ќе се организира средбата и пројавија огромен интерес, што се виде од бројот на присутните денес. Не запознаја со нивните проблеми, со актуелната состојба, со секојдневните проблеми во работата. Она што го барате, отвореност на општината во поголеми размери, пристапност, и тоа јас им го ветувам и од ова место, и веќе така се постапува веќе самото доаѓање на новата локална самоуправа. Се тоа на што го ведивме, дека општината ќе биде сервис на граѓаните, дека ние сме тука да работиме, не да заработиме, вратата да биде секогаш отворена и достапна. Договоривме вакви средби да се во иднина, тие го искажаа своето задоволство од организацијата на ваква средба. Секако, средбата беше помогната и во присуство на председателот на ВМРО-ДПМНЕ, професор Виктор Христијан Мицковски. Тука беше пратеничката, советникот од Пеце Милевски. Ги согледав сите состојбите, сугестиите, укажувањата нивни. И она што можеме велам да го кажеме од ова место, дека продолжуваме уште со поголем елан од она што ни го укажаа тие, да бидеме нивни сервис и да ги откочиме работите со кои се соочуваат, проблемите со кои се многу бројни, кои треба да ги со заедничка работа и заложба да ги откочиме, да одиме понапред.